Со анкети и предавања во средните училишта во Штип денеска се одбележа Светскиот ден за борба против СИДА. Општината во соработка со Центарот за јавно здравје спроведоа предавање преку која се подигна знаењето на средношколците за сексуално преносливите болести, начинот на заштита и превенција од истите. Самите предтестирања покажаа дека средношколците имаат основни познавања, но не доволни на оваа тема. И потоа спроведовме едукација со цел да ги подобриме овие знаења. Самиот посттест или тестирањето по спроведеното едукација покажа дека сепак едукацијата е од големо значење и битно за зголемување на нивните знаења и за придобивка за да бидат воедина да ги спречат преносот на овие инфекции. Беа фатени 516 ученици и проектот се спроведе успешно. Не заклучивме дека проектот е од големо суштинско значење да се спроведува во континуитет за со цел да се подигне значи свеста за сексуално преносливите заболувања, а во однос на тоа сметаме дека треба да ја прошириме популационата група, не само да бидат офатени средношколците од првата година, треба да бидат офатени и повеќе значи години од образовниот систем, се со цел за да го зајакнеме нивното знаење во однос на оваа проблематика. Дека предавањата се корисни, согласни се и средношколците од Штипската гимназија. Вилат на ваков начин го надоградуваат своето знаење за сексуално преносливите болести, како и начинот на кој треба да се спречат или пак да се превенира. И како средношколец кој што го проследив ова предавање, сметам дека тоа беше многу корисно за нас, бидејќи ние без разлика што и предходно имавме одредено знаење на оваа тема, успеавме многу подобро и поопширно да се запознаеме, и сметам дека тоа беше корисно за нас, бидејќи беше многу подобро да го слушнеме од устата на лекарот кој што многу подобро ја опознава, има многу поголемо познавање за оваа тема. Пред да бидеме проследени со ова предавање, имав неколку знаења за сексуалните преносливи болести, но отколку ни беше проследена таа презентација, ние ги зголемивме нашите знаења и сметам дека во иднина треба да имаме уште повеќе такви презентации. Овој проект во општина Штип се спроведува од 2010 година со пауза од неколку години заради ковид пандемијата. Годинава е повторен со цел на времена превенција од сексуално преносливите болести, а се спроведе во сите средни училишта на територија на Штип. Еве сега после подолг временски период, значи повторно го спроведуваме овој проект. Во средните општински училишта, вклучувајќи го тука и Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов, при што беа анкетирани ученици од прва година во сите средни општински училишта со цел да видиме колку се запознати со сексуално преносливите болести, се извршија предавања на учениците и повторно се изврши анкетирање за да се види колку е совладано оно што им било презентирано. Според податоците од Институтот за јавно здравје, согласно постоичката евиденција на пријавени случаи заклучно со 31 октомври 2023 година, кумулативниот број на лица регистрирани со ХИВ-СИДА во државата за периодот од 1987 до 2023 изнесува 631, а од нив 125 лица починале, а 506 живеат со ХИВ или СИДА.